Претседателе, со предлог законот за изменување и дополнување на Законот за енергетика, всушност имаме за цел доуредување на определени прашања од областа на енергетиката. Конечно се воведува дефиниција за поимот енергетска сиромаштија и со тоа се прави основа за донесување на методологијата за мерење на енергетската сиромаштија и начинот како да искреираме мерки и политики за поддршка на домаќинствата со ограничен пристап до енергетски услуги. Исто така, со предлог закон се воведува законска основа за идентификување и поддршка на енергетските сиромашни семејства, односно домаќинства. Се обезбедува и поголема правна сигурност и појасни услови за инвеститорите во енергетскиот сектор. Ја подобрува исто така и усогласеноста на законските одредби и олеснува нивната примена. Со овој предлог измена на закон се забрзува и спроведувањето на постапките за изградба и реализација на енергетските објекти. Бидејќи станува збор за предлог на измена на законот која што не е комплексна и не е сложена, не предизвика дополнителни фискални импликации, го предлагаме во скратена постапка. Ви благодарам за образложение.